доделувањето на наградата Константин Философ за филозофска книга на годината за 2023 година. Како што знаете, веќе и претходно известивме, нели, според обврските, нели, од конкурсот, годинава стручната комисија во состав председател професор доктор Мирко Ѓошевски и членовите професор доктор Денко Скаловски и професор доктор Сузана Симоновска, оваа награда ја доделија на толковниот речник Македонска научна и стручна терминологија и филозофија, чии автори се или подготвувачи се професор доктор Ана Димишковска и професор доктор Иван Джепаровски. Пред да им дадам збор, нели, на председателот на комисијата, нели, да ја образложи, нели, да ги прочита, како да кажам, инсигнациите по кои, нели, комисијата се водела при донесувањето на одлуката, сакам да раскажам уште една приказна, нели? Едната приказна беше поврзана со денот на филозофското друштво на Македонија. Ова е приказна е исто толку долга, приказната околу самиот речник, нели, идејата за речникот. Без, како што напоменав, јас сум во друштвото од 2003 година, нели. Веројатно и од претходно се овие идеи. Идејата дека за работа, нели, на македонска филозофска терминологија и особено тоа да се кондензира во нешто што ќе има, нели, и собрана форма, односно во форма, нели, на книга, односно публикација ќе излезе. Јас не се сеќам да не поминало собрание или каков и да е, нели, позначаен наш собир, да не сме зборувале за тоа. Потребата од македонска филозофска терминологија и потребата ова да се, нели, стори. И тоа, нели, постојано беше истакнувано, но еве ќе го напоменам како важен датум. Тоа е приказната всушност, ова беше вовед во приказната. 16 март 2016 година на ова место одржавме заедно со Сдруженијето Антика, нели, класични филолози, ние филозофското друштво на Македонија, одржавме една трибина под назив Македонски филозофски терминолошки речник, искуства и предизвици, античка филозофија. Одржавме работилница, нели, подоцна. Ова е, не е во боја, ама е, може да го видите. Некаков имидж, нели, на она што тогаш и работилница да се одржа подоцна, поврзана беше со Хиле, терминот Хиле, нели, практична експликација, нели, на ова што беше тука зборувано, на еве, панелисти на тој собир беа академик Витовар Митевски, професор доктор Виолета Панзава и професор доктор Александра Ѓуркова. Сега на тој собир подоцна имавме на плодна дискусија и тука мислам дека се тргна работите од место, бидејќи академик Митевски така рече се заложи, нели, тогаш дека во Ману ќе се обиде ова да го протурка како проект. И мислам дека во самото, нели, самиот проект е, нели, дел од Ману, оваа книга, нели, од тој макропроект кој што е под редакција на академик Витовар Митевски. И мислам дека, нели, освен ние како филозофска заедница, освен, нели, подготвувачите на зборникот кои што имаат најголема, нели, заслуга, се разбира тука нема збор, мислам дека особено признание и заслуги за овој академик Витовар Митевски, на тоа треба да сме, нели, свесни и да сме благодарни. Бидејќи без таа, нели, како да кажем, институционална и материјална некаква подкрепа, мислам ова нешто уште веројатно ќе се влечеше уште долго. Но еве, приказната ми е, нашите приказни се долги, но има среќен крај некогаш, односно се заокружуваат. Веројатно тоа е, нели, некаква поука, веројатно и со нашата дејност, нели, нема брзи резултати во филозофијата, се, нели, полека, бара време, меѓутоа кога ќе излезе, нели, после тоа нешто на вистина го заслужува сето трпение, сетиот труд и сета, мака да кажам. Толку сакав јас, нели, околу вовед во
доделувањето на наградите. Наградата сега ќе го повикам професор доктор Мирко Ѓошевски да ја прочита одлуката на комисијата, нели формално да го поминеме со тоа што ќе едно мало извинување од колешката Ана Тимишковска, морам да го пренесам, да од вис мајор здравствени разлози денес не можеше да присуства, сите го поздравува, тука е само колегата професор доктор Иван Джебаровски. Повелете, професор. Филозофското друштво на Македонија. Како председател на комисијата, мене ми е должност овој службен акт да ви го соопштам јавно, да го прочитам, за доделувањето на наградата Константин Философ за книга на годината за 2023 година. На 18 јануари 2024 година од страна на раководството на Филозофското друштво на Македонија до членовите на комисијата пристигнаа 2 пријави на конкурсот за доделување на наградата Константин Философ за филозофска книга на годината за 2023 година. Се работи за книгите Македонска научна и стручна терминологија, филозофија, од авторите Ана Димишковска и Иван Джепаровски, издание на Ману, и книгата Целите и методите на историјата на филозофијата, Платон како парадигма, од Јасмина Поповска, издание на Филозофскиот факултет од Скопје. Комисијата за доделување на наградата Константин Философ за избор на филозофска книга на годината за 2023 година во состав професор доктор Мирко Ѓошевски, председател, професор доктор Сузана Симоновска, член, и професор доктор Денко Цкаловски, член, одржа работен состанок на ден 22.02.2024 година, на кој ги разгледа образложенијата на пријавените кандидати за оваа награда, размени мислења за оценките и вредностите на нивните книги. Членовите на комисијата постигнаа целосна согласност за донесување на одлуката за доделување на оваа награда. Одлука. Наградата Константин Философ за филозофска книга на годината за 2023 година им се доделува на авторите Ана Димишкова и Иван Джепаровски за книгата Македонска научна и стручна терминологија, филозофија, издание на Ману, Скопје. Согласно член образложение. Согласно член 2 од правилникот за доделување на наградата Константин Философ, двотомната книга Македонска научна и стручна терминологија, филозофија во најголема мера ги исполнува критериумите предвидени со овој член. Се работи за капитално, научно и филозофско остварување, со висок степен на оригиналност за дела од ваков вид, со оправдано очекување за огромно влијание и особено значење за проучувањето, развојот и филозофското творештво во македонското говорно подрачје. Доволно сведоштво за оригиналноста е податокот дека од над 1000 термини, 950 се изложени со значителна текстуална експликативна обработка. Влијанието на книгата врз проучувањето на историјата на филозофијата, низините современи текови, како и врз развојот и творечката дејност во сите филозофски дисциплини и подрачја е несомнено и очекувано, поради долгото чувствување на потребата за стандардизација на македонската филозофска терминологија. Книгата е од големо значење за афирмација и развојот на македонскиот јазик, што и дава општа културна вредност и целосна општествена оправданост. Од изложените разлози, комисијата и даде првенство на оваа книга пред книгата на Јасмина Поповска Целите и методите на историјата на филозофијата, Платон како парадигма, книга која што има оригинален пристап, високи научни и стручни вредности и особено значење за проучување на историјата на филозофијата. Следуваат имињата на комисијата и нивните подписи. Почитувам председател, со ваша дозвола само неколку зборови за како јас гледам овој придонес на нашите колеги со оваа книга и низиното значење. Етногенезата на еден народ завршува со кодификацијата на неговиот јазик. Македонија има
предисторија на таа етногенеза, 19-тиот век, будењето на националната свест. Некој го зема за медник тука прво зборникот на браќата Миладиновци на народни творби. Но по мене еден и документиран пристап имаме кај Ѓоргија Пулевски. Со онај надпис што го гледате кај споменикот кај Вардар. Нашиот јазик е македонски, нашето отечество е Македонија. Тоа се првите пишани документи за македонскиот јазик, кај што споменува и македонската татковина. Следува потоа големиот придонес на Марко Цепенков, кој собира, чини капитална работа, македонските народни умотворби. И таа вертикала ја продолжува Мисирко во почетокот на 20-тиот век. Исто Блаже Коневски пред 80-на години, неполни 80, 45-та година е кодифициран македонскиот литературен јазик. Што имаме сега ние во оваа вертикала, со овој речник од близу 1000 страници, 993 ми се чини е двотомникот, двата тома, и преку 1000-та што споменав обработени термини. Па добивме капитална работа, која, мислам, стои на оваа вертикала, што ја споменав во македонската историјата на македонскиот јазик. Допрва ги очекуваме плодовите од оваа капитална работа. Јас знам во моите пропедевтички предмети кои ги имав, онтологијата, теоријата на познанието, какво шаренило и разнообразие имавме од термини. Сега, во овој речник, кој имав чест да соработувам за одреден број термини од мојата област, гледам еден значаен придонес за кој верувам дека, како што реков, допрва ќе ги даде своите плодови и ќе го покаже своето влијание во не само во филозофијата, туку знатно пошироко културно значење има во сите области на творештвото, на науката, на македонскиот јазик. Сакам да им честитам од срце на нашите колеги. Тие во нивното образложение споменуваат дека со овој речник на македонската филозофска терминологија, македонскиот јазик ја покажал својата зрелост. Вие, колеги, тоа прескромно го кажувате, вие сте субјектот кој таа зрелост ја изложи и ја покажа. Вие го позлативте македонскиот јазик, му ја дадовте круната во една таква област каква што е филозофијата и нејзините дисциплини. Уште еднаш од срце ви честитам и посакувам многу успеси во натамошната работа. Да, сега ќе го повикам присутниот вторчлен на комисијата, доктор Некот Скаловски и добитникот, едниот од добитници, професор доктор Иван Джапаровски, за да гледа градата. Сака Денко да каже како член на па ја два-три збора. Јас секогаш, тие што ме знаат, се шегувам, но мојата шега е секогаш добронамерна, вака, со однапред извинување. Пред 40 и нешто години
Ивица, пардон, Иван. Не може да му кажам Иван, он е за мене Ивица, вака по-младешки звучи. Нема да се наведете. Пред повеќе 40 нешто години, се нека ти се сеќаваш на таа ситуација. Првиот меѓу првите, како што со задоволство го нарекувам Јонче Јосифовски, на едно предавање, тамо некаде во 8:15 во понеделник са Бајле, како што знаеше да почнат со предавање по филозофија, зборуваше, нели? Абе како бе нешто по себе? Абе што е тоа нешто по себе? Нешто, абе ствар по себе. Стварност, па ако може стварност, може ствар, абе како нешто. Од тогаш, не поминани 45 години, и најпослед со задоцнување, нели, тоа не е забелешка до авторите, напротив, од 20 години нам, македонците, очигледно се нешто доцна ни текнува, се нешто дремеме на оние нужни потреби да се направи нешто, не само наназад, туку и нанапред. За да не го направиме тоа пак, за да не спиеме на ловорики, не мислам на авторите на овој, туку на сите други, добро е во ред наследните 20-30 години, па да чекаме нешто што би требало сосема логички да произлезе од ова, а тоа е апендикс, додаток. Но да не го чекаме 20 години, во крајна линија со оглед и на третото доба, нели, во кој Ивица и јас сме веќе, нели, трето доба над 60 години, да сте живи и здрави уште 40 години, и доста ви е до 100, нели. Се шегувам или не, со тоа што, еве, како казна за оваа награда, нели, казна, би така изложил еден категорички императив, наредба. За следните 5, максимум до 7 години, ај 10 нека ви се, да изготвите апендикс, да изготвите додаток, како трет том би било тоа на некој начин, ја мислам дека ви е доволно, нели, години, за да, еве, за неколку години, па и пократко се најдеме, нели, во овој испростори да го промовираме, нели, третиот том. Ако треба и ќе го наградиме, зашто да? Не. Значи, шега или не, ова мислам дека сериозно треба да го сватат, да го сватиме сите ние и сите што можеме да помогнеме, да придонесеме до Ана и Ивица, навистина да го направат тоа, да успеат да го направат тоа, барем следните 7 до 10 години. Мислам дека, нели, шегата добронамерно ми ја разбирате и дај Боже да се согласите да им дадеме ваквата задача која се надевам дека они со задоволство, нели, таа наредба со задоволство ќе таа команда ќе извршат. Ти благодарам уште еднаш, ти честитам и тебе и на Ана да им се множат делата кои се итекако од општ интерес на Македонија, да не зборам, нели, за нас филозофските теоретичари во Македонија. Да сте живи и здрави, со среќа вам и уште еднаш честитки до колегата и колешката. Благодарам. Дозволете и јас да се обратам и Да се слушаме. да се слушаме. Најнапред да изразам жалење што Ана не е со нас, затоа што Ана е клучниот спиритус мовенс на проектот Филозофски речник, не само затоа што таа во нашата заедничка работа покри повеќе филозофски дисциплини, а пред се корпусот врзан за логиката, а знаете колку малкумина се занимаваат кај нас со логиката, но и затоа што внимаваше до последниот момент на севкупната работа врз нашиот речник. Од друга страна, исто така сакам да укажам дека речникот не е дело само на нас двајцата, туку е дело на севкупната традиција филозофска во Македонија. Приказните се главно различни во зависност од тоа кој ги раскажува.
така што почетоците на овој проект се многу порано, од самото формирање на Македонската академија на науките и уметностите, во оделението за лингвистика започнува проектот со подготовка на терминолошки речници и меѓу првите започнува работата врз филозофскиот терминолошки речник на нашите. И во таа работа учествуваат професорите Митко Илиевски, професорот Јонче Јосифовски, академик Георги Старделов и така натаму и помладите асистенти. Меѓутоа таа работа останува во една рудиментарна форма, како што обично постојат фишите врзани за нивната обработка на термините, но со оглед на времето во кое што е започнат овој проект, кога се реши да се заврши проектот по, да речеме, половина век, од почетоците околу половина век, се виде дека сепак филозофијата тргнала многу понапред и дека не може да се ограничи само на марксистичката филозофија или на еден пристап кој владеел во 60-тите и 70-тите години. И затоа ние рековме или си зедовме за обврска на еден современ начин да тргнеме во толкувањето на филозофската терминологија, односно да ги утврдиме поимите во областа на филозофијата. Се разбира, клучната поддршка беше на академик Георги Старделов, затоа што тој беше раководител на лексикографскиот центар, кој го носи неговото име, а операционализацијата дојде преку ангажманот на академик Витомир Митевски, кој е и колега наш филозоф, но и лингвист, примен во оделението за лингвистика како класичен филолог. На првичните разговори се искристализира идејата дека ќе биде многу покомпликувано ако се прават работни групи кои ќе ги пишуваат термините, па ние како стручна редакција со Ана ќе го средуваме тоа, затоа што моето искуство од ваков тип на работа покажува дека е далеку подобро кога помалку луѓе работат врз еден проект, отколку кога тој се распливнува на повеќе групи, а потем е многу тешко да се усклади терминолошки. Она што ќе се добие како производ на обработка на поодделен поим. И затоа решивме во согласно со на стара поговорка хик родос, хик салта, овде е родос, овде скокни, а не, нели, таму на родос јас скокав 10 метра. Со Ана решивме ние двајцата да седнеме да го направиме тоа, тоа да биде коавторски труд, а сепак, со оглед на тоа дека ние не сме компетентни во сите филозофски дисциплини, одредниците од определени филозофски дисциплини секогаш им ги дававме на увид на компетентните во тие дисциплини, колегата Мирко Ѓошевски во доменот на онтологијата, епистемологијата и вовед во филозофија, ги прегледуваше откако ние ќе направевме редактура на текстовите во однос на историја на филозофија професорката Вера Георгиева, професорот Ферид Мухич исто така, и да не е редам политичка филозофија Саркањац, етика Дејан Донев професорот. Така што јас го сметам трудот и како колективен труд и како производ на една историја на нашиот институт по филозофија. Се разбира, нам не е јасно дека вакви трудови не се популарни, не се тие Facebook трудови каде што ќе се промовираат на тој начин и на промоцијата ќе дојдат стотици дами и господа со подароци, со цвеќиња и со честитки, и оваа камерна атмосфера го потврдува тоа, но знаете, камерната музика е најсовршената музика, најубавата музика и за композиторите кои создаваат клучните дела се токму во таквата камерна музика, а ние што се занимаваме со филозофија знаеме дека уште од времето на Хераклит дека еден е повреден од 10.000 или од безброј ако е добар. Па во тој контекст, иако ова е труд на двајца автори, на Ана Демишковска и мој, се разбира на еден огромен тим кој ги гледаше одредниците, Марија исто така учествуваше во делот врзан за филозофија на религијата. И сакам да укажам уште на еден момент. Решивме дека овој речник не треба да биде евроцентрички настроен. Кога ќе го погледнете, ќе видите дека ние ги обработуваме источните филозофии, се разбира во помал обем, бидејќи не сме кој знае колку компетентни, но затоа ги одбравме компетентните да помогнат, да ги прегледаат одредниците,
и имавме неверојатно квалитетни сугестии и мислам дека сето тоа е направено на едно високо рамниште. Сега, ова е во однос на методологијата, текот на работата врзан за речникот, се дозволите ми само уште неколку реченици во однос на самата награда и во однос на статусот на филозофијата овде и сега кај нас. Во однос на наградата, ме радува што се востанови оваа награда, затоа што ова е прва и единствена награда во областа на филозофијата кај нас, како што исписанието е единствено, така и оваа награда. До сега немало награди од доменот на филозофијата. Јас лично сум добивал награди, меѓутоа доменот на литературата, книжевната критика, есеистиката, но од доменот на филозофијата не. Мене ме радува што се воведе оваа награда, не затоа што ние ја добивме, туку затоа што тоа ќе стане традиција, затоа што тоа ќе ги мотивира и помладите автори, а ќе ги мотивира и повозрастните да создаваат една продукција со која што не само што ќе се гради филозофската терминологија и не само што ќе се гради филозофијата во Македонија врз основа на идеите за Скопската филозофска школа која заговараше академик Павел Павлович и која што потем мојот професор Георги Старделов ја продолжи и ја промовираше, туку затоа што на тој начин сушност се оддава признание на една долга традиција и на една долга нишка за која што ете говореше и почитуван колега Мишко Ѓошевски, која што започнува од Климентовата традиција и која што се врзува за Константин Филозоф, односно за Свети Кирил Солунски, односно Свети Кирил, како што ние го именуваме патронот на нашиот универзитет. Но Свети Кирил, световното име му е Константин и тој е филозоф. Годинава се навршуваат 1155 години од неговата смрт, убави бројки, или 2 единици, 2 петки, но исто така се навршуваат и 1177 години од завршувањето на неговото образование на Мегаурската школа во Константинопол и неговото станување на филозоф и библиотекар во рамките на оваа школа. Неговата мисија, создавањето на глаголицата, на јазикот, неговото изучување на филозофијата е исто така нешто што не смееме да го заборавиме, бидејќи нашата филозофска традиција, според мене, почнува уште од овој момент, од Свети Кирил, односно Константин Филозоф. Затоа што и неговото образование е филозофско образование. Науките што ги изучува се науките кои што во тоа време секаде низ Европа и низ светот се изучуваат. Тоа се септе мартес либерале, 7 слободни вештини или науки. Геометријата, аритметиката, астрономијата и музиката се науките што Константин Филозоф ги изучува. Кај Лав Филозоф и кај Фоти неговиот учител кој потем станува и архиепископ. Така што таа приказна врзана за името на наградата мене ми представува големо задоволство и ме радува што Филозофското друштво е востанови оваа награда. Се надевам дека таа ќе биде долговечна, како што е долговечно и делото на Константин Филозоф, Константин Кирил, како што е најдобро да се именува, или Свети Кирил, откако го се определува како светец или како нашата традиција него го зема заедно со братот Методи како рамно апостол, еднакви на апостолите. Тоа е едната работа врзана за името на наградата, затоа ова награда за мене представува големо задоволство и чест, се разбира, а особено затоа што не е за опус, туку е за дело. Јас се уште создавам и се уште не сум дојден, а на уште помалку до тоа да се заокружува делото за да конкурираме за некаква награда за дело. Животно, и сега неколку збора во однос на филозофијата кај нас. Знаете, статусот на филозофијата кај нас е обратно пропорционален од незината важност. Колку е поважна филозофијата, толку е по-неважно незиното промовирање во јавните сфери. Мислам дека и Марија сето тоа убаво го искаже и на почетокот на незината беседа. За жал тоа е така, не е така во големите
европски центри, културни и цивилизацијски, и може би една од причините зашто ние се наоѓаме како држава во една ваква состојба лежи токму во тоа. Ако погледнете кој се е бил член на англискиот парламент, ќе видите дека најзначајните членови биле филозофи врвни, кои што во своите беседи, во своите диспути ги граделе не само своите филозофски системи, туку и ја граделе и политиката на државата. За жал, кај нас други владеат состојби, сосема е сватливо, други се времињата, надоаѓа и вештачката интелигенција, таа може би малку ќе подпомогне некој нешто да се решат, но нам ни останува сепак тоа критичко мислење кое што е во основите на филозофијата да го негуваме, да создаваме во овој домен и повторно да не попречуваат сознанијата дека до малкумина тоа допира, затоа што она што навистина е значајно, она што е суштествено, она што представува темелна вредност, ќе си го најде својот пат и се разбира, она што ние го создаваме, барем такво чувство имаме, го создаваме од една позиција sub specie eternitatis или од позицијата на вечност, а не од позицијата на денот или на изборите. Со други зборови, и да не должам премногу, уште еднаш и се заблагодарувам предсе на комисијата, што оценила дека нашето дело завредува да ја добие оваа награда. Им посакувам во следните години повеќе да конкурираат за оваа награда, затоа што знам дека имаше повеќе дела од областта на филозофијата објавени во минатата година и ме радува што филозофската продукција станува се позначена и позначена со дела кои што ни служат за чест. А една култура, една цивилизација и една држава не може да постои ако не си го оформи својот категоријален филозофски систем. Ако не ги усвои клучните поими, затоа што тука се гледа важноста на еден јазик и на една култура. Со преводот на најзначајните филозофски дела и со преводот на најзначајните книжевни дела и историскиот, севкупната култура и цивилизација западноевропска, а и не само западноевропската, и се разбира со утврдување на незината терминологија. Ова наш труд го сметам за почеток само. Она што Денко го каже, апсолутно го прифаќам. Дури и самиот јас напишав дека филозофскиот речник, ја така си го именувам, има подолг наслов, го сваќам како едно отворено дело во духот на Умберто Еко. Тоа е еден отворен филозофски речник, кој што ќе се надополнува од генерациите што доаѓаат. Ние сме отворени за секакви забелешки, ако се разбира, дојдат до нас, и за надополнување со нова терминологија, која што се разбира не можеше да биде опфатена во овој речник со оглед на неговиот обем, неговата големина. И од друга страна, сакам да укажам дека неблагопријатните ситуации понекогаш се предност и овозможуваат да се создаваат вакви дела. Фактот дека живеевме во време на пандемија нам ни овозможи да го завршиме филозофскиот речник, да се посветиме врз работата врз овој речник, така што гледате дека нешто што е негативно може да се пресоздаде во добро. Тоа најдобро го знаат поетите и ќе завршам со тоа, со еден стих од песна на Волт Витмен, понекогаш кон некого што го љубев. Така е насловот на песната. Вели Витмен во оваа негова песна: жалам што љубовта не ми беше возвратена, но сепак од таа љубов невозвратена овие стихови ги напишав. Така што и ние во едни вакви неблагопријатни услови врзани за пандемијата сме и благодарни на пандемијата што ни овозможи да го направиме поспокојно и посериозно филозофскиот речник. Ви благодарам за вниманието.